Нова црква се гради во Велес. Храмот ќе го носи името Свети Јован Крстител. Камен темелникот на новата црква денеска го освети архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. Според него, добро е што се градат нови верски објекти, но неопходно е да се зачуваат старите градби и богатството во нив. Колку икони и свети предмети се плен на крадци и колекционери од нашите цркви и манастири и порано и сега. Време е поорганизирано и додека не е доцна да најдеме начин и место како и каде истите би биле побезбедни. Новата црква се гради во дел од дворот на касарната. Ова ќе биде прв храм во новиот дел на градот. Општината ќе го направи иконостасот и новата камбанарија, а народот и епархијата со свештенството ќе ја гради црквата. По барање на жителите се гради новата црква во Велес. Дел е од новиот урбанистички план за населбата Тунел. Покрај овој прекрасен храм, посветен на Свети Јован Крстител, во непосредна близина ќе никнат и двете најубави згради со трговски центри во општина Велес. Освен црква, на оваа локација ќе се гради и административна зграда за свештениците на Повардарската епархија.